Во 2011 ја бев член на Државната пописна комисија и бев сведок на сето тоа што се случуваше таму и на непрофесионалното имплементирање на методологијата за попишување на населението, посебно од Државниот завод за статистика, како и пописната комисија на терен и на централно ниво. И пописот не е пропаднат, туку е прекинат со одлука на Собранието на Република Македонија и со волјата на пратениците избрани од страна на народот, по предлог на Владата на Република Македонија. Значи, пратениците изгласаа закон за прекин на пописот во 2011 година. Тоа е процесот, така се случи и тоа беше јавно направено пред очите на целата јавност во 2011 година.